вечер, почитувани, во уште едно издание на дебатниот магазин Клик Плюс. Со мене Љубиша Цетковски. За усогласувањето на датумот за одржување на председателските и на парламентарните избори следната година, а во рамките на уставните и законските рокови, функционирањето на техничката влада пред изборниот процес, но и можноста за заеднички кандидат за председател и заеднички листи за пратеници. Вечерва во студиово ќе дебатираме со Андреј Петров од СДСМ и Илија Димовски од ВМРО-ДПМНЕ. Добро вечер, господа, и добре дојдовте. Во Скопје беше и се одржа самитот на ОПСЕ, еден од најголемите во историјата на македонската држава. Помина успешно, дојдоа видни гости, но оно што Македонија ја очекува е следната 2024-та да се случат и председателски и парламентарни избори. Се уште не е одреден датумот на одржување, дали ќе бидат заеднички председателските со парламентарните, и ќе се знае посредбата што премиерот Ковачевски ја најави во собранието за декември месец, за следната недела. Петров, како стојат работите во СДСМ? Колку се подготвени капацитетите да истрчат те заедно и да го прифатите ова решение што безмалку опозицијата го понуди? Заедничко одржување на председателски парламентарни. Добро, прво би сакал да кажам дека ние немаме проблем со тоа да бидат заеднички изборите, ниту некоја сме проблематизирале да бидат заеднички. Оно што ние цело време го заговаравме дека изборите треба бидат редовни, да се одржат во редовен термин, и тоа е нешто што ќе се случи. Изборите ќе се одржат во редовен термин. Доколку постои можност да се спојат во редовен термин и председателските и парламентарните избори, тоа е добро од повеќе причини, заради тоа што заштедува пари, нема потреба двојно да се плаќа за едно гласање, и реално е, без малку не може да се објасни, сум го зборувал тој неколку пати претходно, да на 2-3 месеци правите уште едни избори, ако може да изборите бидат во уставните рокови. За да бидат во уставните рокови, постои само еден термин. Тој термин е лош, кој паѓа, да речеме, на Великден. Зборам кога би биле во недела. 5 мај. 5 мај. Меѓутоа, постои можност и спремност, ако успеат да се договорат нормално политичките партии во текот на следната недела, да тоа биде на 8 мај во среда, спрема оние информации што ги читам и од медиумите и со кои располагаме. Тоа е нешто што би можело да ги направи во редовен термин да бидат и председателските избори, и парламентарните избори, за да не се одиш... Да, но зборуваме за председателските, вториот круг. Да, да, да. Првиот круг би бил предходен. Да, меѓутоа... Две недели порано, 24-ти. Да, 24-ти. Дори тоа е редовен термин. Председателските, првиот редовен термин за председателските избори е некаде од 14-15 март, мислам. А првиот редовен термин за... Кој е последниот, практично, возможно? За парламентарните е 5 мај. За да се допрат тие некако да се направи она за што зборуваме, тоа е единствената можност која постои. Ја мислам дека таа можност е добра, и ние за такви избори сме подготвени. Добро, за волја, за волја на вистината, опозицијата постојано бара предвремени избори. Тие бара предвремени избори. Но тие не се случија, овие се редовни избори, што треба да се случат мај месец, Димовски. Дали ова е од старте добивка за опозицијата или? Видете, ако гледам од тесно партијски интерес на ВМРО-ДПМНЕ, колку се подоцна изборите, толку и подобро за ВМРО-ДПМНЕ, заради тоа што има доволно повеќе време за граѓаните да ги увидат штетните последици, криминалот, корупцијата, која што секој дневно излегува за работењето на власт. Оно што ќе беше далеку поодговорно, беше кога констатиравме дека имаме обштествен судир на клучната тема околу евроинтеграциите, односно промената на Уставот, да направиме избори од аспект на тоа да видиме кои се решенијата што ги нуди секоја од политичките чинители во нашето обштество. Власта не успеа да ја свати тежината на моментот и играше на одржување подолго на власт. Мислам дека нивната проекција на одолговлекување на избори, прво е на штета на државата, што
не тангира сите, второ е на штета и на самите две доминантни владеачки партии, и СДСМ и ДУИ. Добро, за волја на вистината, премиерот Ковачевски кажуваше, одговараше на барањето за предвремени избори на Мицковски, дека тие ќе бидат избори, ќе има во редовниот термин. Но и вистина е, дека и премиерот, и други видни луѓе од СДСМ велеа дека изборите ќе бидат одвоени. Тоа е вистина и тоа беше до пред месец ден. Добра е оваа рационализација во ставот на СДСМ, заради тоа што не само причините кои што ги кажа почитуваниот Петров, има и други причини. Целокупниот државен апарат функционира под други антикорупцијски законски норми, во смисла на неможност за јавни инвестиции, неможност за спроведување на тендери, неможност за изведување на градежни зафати. Одвојувањето евентуално кое што беше првична идеја, ќе значеше дека ние 6 месеци не само како ангажман на политичарите, туку и како ангажман на целата јавна администрација, да, приватниот сектор, ќе бевме заглавени. Да, токму во овој контекст. Како искусни политичари и пратеници со долг мандат, Петров безмалку 6 години како пратеник и 5,5 години како градоначалник, Виедимовски многу повеќе години како пратеник, сега не сте активни во собранието. Оно што е клучно во овој момент се уставните измени, господа. Тие требаше да ги донесе овој претенички состав. Скринингот веќе заврши. Извештајот од Европската комисија го добивме, таков е каков што е, со сите професионални забелешки. Корупцијата и владењето на правото се нотирани како најслаба талка. Прашањето, Петров, дали сте оптимисти дека може би декември ќе биде месецот што овој претенички состав ќе собере храброст и ќе даде зелено светло за уставните измени? Па да ви кажам дали сум оптимист, имајќи ги предвид тврдите ставови кои ги искажува опозицијата, простор преголем за оптимизам нема. Меѓутоа, она што сакам да верувам е дека на крај сите ќе се надминат себе си. И имајќи предвид што значат уставните измени, прво, уставните измени се работа која со ништо не го засега македонскиот идентитет. Уставните измени се работа која ги отвара вратите на Европската Унија. Уставните измени се нешто што е многу помалку од она што многу други земји имале можност да го, и потреба да го направат за да влезат во Европска Унија, да не ги редам примерите, почнувајќи од Британија, па завршувајќи со Словенија, со некој од овие што не се тука блиску, и Хрватска. Така да, од тој аспект се надевам дека ќе се надминат некои од тие тесно партиски интереси се тоа. Тоа е една популистичка теза, знаете, ги гледате анкетите, читате што народот го нервира и мене ме нервира, да речеме, дело таа бугарска политика, не бугарскиот народ, но тоа дело таа политика која е иритантна. Ама тоа не значи дека не треба да размислувам за интересите на собствената земја која треба да биде членка на Европска Унија. Мислам дека треба да се обезбеди да се најде начин да се направи широк консензус, имајќи предвид дека и секретарот на Америка Блинкен, кој беше денес во Скопје, и канцеларот Шолц, и сите други кои има Крон, сите други кои има можност да се изјаснат по ова прашање, кажа една работа. Предлогот е тој, тој е непроменлив, значи тој е она максимум што можевме да го извлечеме, и тој е во интерес на Македонија пред се, имајќи предвид каква беше предходната позиција на Бугарија. Димовски, дали со евентуалното доаѓање на ВМРО-ДПМН на власт, овој предлог кој го спомена и Петров, така нареченот француски предлог, паѓа во вода, нема да важи, и Македонија се враќа чекори наназад за членство во Европската Унија? Прво морам да реагирам на една, не на господинот Петров, но една креирана фикција во нашето обштество и во нашиот политички живот, дека само уште промена на Уставот и внесување на Бугари ние влегуваме во Европска Унија. Не е така. Апсолутно не е така. Ќе ви дадам конкретно, конкретен пример. Црна Гора нема никакви билатерални проблеми со ниту еден од соседите и со ниту една држава во регионот, па пак е заглавена.
треба да ги гледаме геостратешки работите и треба да сфатиме дека процесот на интеграција на овој регион ќе оди во момент кога Европската Унија ќе најде сили и интереси да го интегрира овој регион. Во тој момент сите овие билатерални проблеми кои што се случуваат на повеќе нива низ Балканот ќе бидат ирелевантни. Дама за волја. Кога ќе се донесе одлуката? Ние сега имаме дихотомија, сега имаме двојство. Ние имаме двојство во надворешната политика на нашите западни партнери. Имаме Соединетите Американски држави кои што екстензивно и екстремно е про проширување на Европската Унија и наше внесување во Европската Унија, тука нема дилема. И имаме политика на самата Европска Унија, односно на неколку нејзини посериозни членки кои што имаат сериозни дилеми. И отворено зборуваат Макрон, Шолц, ќе видиме што ќе се случува во Холандија со промената на власт, Словачка, ќе видиме во Австрија што ќе се случи на следните наредни избори со анкетите, знаете како стојат таму состојбите, кои што се сериозно против размислување за било какво проширување пред внатрешните реформи во Европската Унија. Добро, кои што се анализираат неколку модели на така е. И ние треба да бидеме рационални, ние треба да бидеме рационални и реални. И треба да кажам според мене, не пледирам дека секој ќе се согласи со мене, треба да кажеме дека да, ние треба да ги спроведеме сите реформи кои што одат во линија на наше доближување до Европската Унија, но не само заради некаква фиктивна замислена цел членство во Европската Унија, туку и заради нашиот живот тука. Значи, не ни треба нас да станеме членка на Европска Унија за да ги чистиме улиците, за да немаме загадување, за да имаме ефикасна јавна администрација, да немаме корупција, да немаме казина на секој чекор. Не треба некој од Брисел да дојде и да ни рече и шо правите, имате повеќе казина отколку аптеки во државата. Тоа мораме да го направиме. Тоа мораме да го направиме сами. Е сега, под плаштот на делење на проевропски и антиевропски, ние сосема други политики гледаме. Не можете да кажувате дека сте проевропски ориентиран, а во сите извештаи за транспарентност, за правосудство, за корупција, ги изгубивме позициите кои што ги имавме дури и во време на така наречениот режим. Ако може се да кажа. Од тој аспект, само да е завршено. Од тој аспект. Ние треба да обликуваме внатрешна национална државна стратегија за реформи кои што ќе значат подобрување на системот во Македонија. Прашањата кои што се однесуваат на бугари во устав, кои што ќе се однесуваат во иднина можеби за некои економски политики и така натака. Која земја може во текот на преговорите да реагира и да стави вето. Но не сакам да прифатам дека е беззначајно прашањето на бугарите во устав, заради тоа што тоа е комплекс на етнонационални проблеми кои што се наметнати се само, на македонскиот народ во може нешто да искоментирам. Прво мислам дека ние колку побрзо ќе почнеме да ја работиме работата таа домашна задача, толку е тоа подобро за државата. Ние имавме еден период 11 години на власт на ВМРО-ДПМН каде што се велеше од поранешниот премиер дека не е битно дали ние ќе пристапуваме кон Европската Унија, битно е да ја донесеме Европа во Македонија и дека тоа може да се субституира. Тоа е процес кој не може да се субституира. И најдобра гаранција за ова за која зборуваше почитуваниот Илија е да се намали криминалот, да се сузбие колку што може, да имаме демократски институции, тоа е Европската Унија. Тоа семејство на народи кое се заснова на демократски вредности е најдобрата гаранција дека овие работи се повеќе ќе се искоренуваат. Втора работа што сакам да истакнам е дека точно дека Европската Унија од неа не зависи дали ги чистиме улиците, ама тоа треба да ги гледаме работите кај сите. Погледнете го Скопје на што личи. Погледнете го Скопје, по Валкан град нема од Скопје. Значи ја не сум видел по Валкан град, еве патував сега скоро и во Белград и во Софија, по Валкан град од Скопје тврдам дека нема. Значи за тоа не треба Европска Унија, за тоа треба секој што се нафатил на одредена функција да се извршува како што треба за да почнеме од прво од себе, од се тоа што го правиме. Во делот на беше кажано дека во Европската Унија има различни ставови. Не е точно дека тоа се два различни процеси. Беше изјавено и на самиот самит во Блет на Европска Унија
дека тоа се два процеси кои течат истовремено, процесот на внатрешно преструктурирање на, на Европската унија и процесот на проширување, и беше категорично кажано дека процесот на има изјава на претседателот на Европскиот совет, на Шарл Мишел, беше демантиран утре дента од Европската комисија. Не може да биде. Како не може да биде демантиран? Не, не, он не беше демантиран. Не беше демантиран. Европската комисија само создаваме фикција, Андреј. Не, Европската комисија само поеве не создаваме фикција. Не, Европската комисија само до објасни. Објасни дека дека потребно е државата да прави реформи и дека не може по автоматизам да влезе. Ке ми го каже тоа секој? А инаку дека тој процес се отворен и дека ти има дури зацртано година во која би сакале овие земји членки 2030 да влезат во Европска унија, никој не го демантираше. Неколку министерства за надворешни работи они, на земји членки сериозни ви го демантираа тој момент. Тие демантираа само една работа, дека можете да станете членка без на Европска унија без реформи. Тоа не може. Дозволете, ако дозволете, дека домашната задача не, мора ние самите да ја сработиме. Љубиш, неодговорно е. А за членувањето да дојде како Љубиш, награда за она што сме го неодговорно е 20 години исти политичари да креираат фикција за Европска унија, а во меѓувреме да имаме криминал на сите нивоа. На сите, да имаме непотизам во судство, да имаме распад на системот, да имаме нефункционални, убаво, да имаме кажете, Димонски, значи 20 години. 20 години, ама истите, истата политичка линија. Тие што најмногу ви зборуваат за Европа, тие најмногу го деградираат и дерогираат системот. СДСМ. Да речем не. Сега. Тоа е СДСМ. Сегашниот СДСМ. Така да, 2017 година. Многу е лесно, па многу е лесно не е СДСМ. Да, многу е лесно да мафтате со европски знаменца. Не. А во исто време да делите лиценци на 100 места за казина во Македонија. Не, не оди тоа едното со другото. Вие не можете да го видите тоа што се случува со казина со брзи кредити нигде во Европската тоа. Не е тоа европска вредност. Можеме и за казина да зборуваме. Како значи, како да ви кажам? Да, можеме и за тоа да кажам нешто. Но, кој, би, значи може... како дојдоа казината, кој му возможи, во кое време дојдоа, на кој начин дојдоа во Македонија, дојдоа во време на ВМРО-ДПМНЕ, таа масовна не е така, апсолутно не, не е така. Како апсолутно не, не е така. Така да, тоа е начинот не, како дојдоа. Ама казината не е проблем. Сакате да ви кажам и тие фактори се ваши блиски соработници. Не се блиски соработници, не се блиски соработници. Можеби 2024-та ќе се смени ситуацијата и политиката ќе биде таква каква што можеби народот ќе одлучи. Но имаме ситуација кога се прават пресметки и калкулации во моментов, политичките партии и таборите работат од полна пария. И кај албанскиот, и кај македонскиот политички блок. Во јавност излегуваат информации дека СДСМ можно е да оди со заеднички листи со ДУИ и со коалиционите партнери. Колку со ова може да добие или да изгуби СДСМ? Знаете како, јас повеќе мислам дека тука не е главното прашање колку... Не може прво да измерите се точно, ама она што морате, која се бавите со политика, да бидете принципиелни во однос на правецот што сте го терали. Ако сте влегле во еден процес во кој земјата стана членка на НАТО, во кој земјата ги отпочна, значи, преговорите со Европската унија, го отпочна скринингот за процесот трае, и ако тоа го турка една заедничка коалиција, која при тоа се решила дека ќе гради едно мултиетничко општество, каде што не е важно дали сте македонец, дали сте албанец, дали сте турчин или не знам што, туку дека интересот ви е земјата да отиде во Европска унија, тоа е опција која, за која треба сериозно да се размисли, затоа што мислам дека сега е времето, ако такво нешто се прави, сега е времето тоа да се направи. Значи, времето за чекање и за губење време и за младите да ни заминат сите од државата, веќе треба да го пресечеме, а начинот како да се пресече, ако се декларираме дека воопшто не е важно кој е македонец, кој е албанец, кој е турчин во државата, тогаш нема дилема и нема причина во таков правец да не се оди. Нормално, ја не можам да зборувам за сите. Нема проблем со тоа. Не можам да зборувам во име на партиите сите. Можам да кажам мојот личен став дека за мене е ирелевантно кој од каква националност е абсолютно. и дека луѓето кои застанале позади одреден блок кој ги туркал сите овие реформи, кои не размислувале зихерашки дали губиме, дај да видиме на анкета што викаат за бугарите, а тоа е лош.
Не, дај да видиме што е добро за државата. Тендерите во РЕК се биле фактор. Тендерите во РЕК биле фактор за. Биле фактор 11 години во време на ВМРО ДПМНЕ. Сега вие господин Андри Петров зборувате како 7 години да не сте власт. Како сега вие да сте нов на политичката сцена, како да представувате нова партија. 7 години сте власт. Вие пред 7 години на изборите кажавте дека само името треба да се смени и влеговме во Европска унија. Беше легло на криминала 11 години. Направивте референдум, ги излажавте луѓето. Ништо се. Ајде докажете го тоа. 7 години бевте власт, докажавте ли криминал? Докажавте или направивте коалиција со криминалци? Освен криминал, дали докажавте еден денар криминал или направивте коалиција со криминалците? Тоа ве прашувам. Освен криминал во РЕК битола ништо нема. Дали утврдивте криминал или направивте коалиција со криминалците? Тоа ве прашувам, многу едноставно прашање. 7 години малце ли ви беа да ги фатите тие криминалци? Колку измените така, зборувате како да законник беа ветер на криминал. Во политика вчера. Не, мислам... Бидејќи факт е дека во јавноста беа и ке експертската јавност беа дочекани на нож. Па, мора ли да се случат тоа? Па, не можам да кажам да во тој процес како се одвивало. Знам дека тие преговори биле разговарани долго време, 7-8 години, дека се вклучени различни фактори во тие разговори. Она што можам да го кажам, што лично мислам дека треба да има поголема инклузивност која се носат таков тип на промени, да се вклучат сите оние кои на кои тоа се однесува, да речеме фелата, луѓето кои долги години работат во таа проблематика и кои голем дел од нив искажаа своји забелешки. За суштината не можам да зборувам дека се е негативно, заради тоа што има делови таму кои, условно да кажам, се нешто што мислам дека е компатибилно со и со европските вредности. Ние сме спремни се нихилистички да ништиме се што е направено е за да се амнестира криминалот. Не е точно. Има таму работи кои... Така, таков пеше тој се остави не, сакам да сакам само една поента. Оние кои беа... Ама претежно од ВМРО се тие. И од поранишни членови на ВМРО ДПМНЕ и од СДСМ, за волја на вистината, остана... Да, ама знаете зашто што станува збор? Поважно е тие луѓе што украле пари, да ги вратат парите во државата, да ама им ги... Некако тешко оди. Тешко оди, ама да им ги земеме парите назад. Многу е поважно отколку да ги судиме на некои драконски казни затворот по 20 години кои потоа гледаме дека тешко се спроведуваат. Конфискација на имот сега е олеснета со новите измени, таа е олеснета, таа е компатибилна со 4-5 прашања за господинот Андри Петров, ќе може да се вклучиме. Се европски предлог. Да, бидејќи значи, пак ја кажам, јас го почитувам господинот Петров, но имам чувство како да зборуваме со политичар кој што не е 7 години како партија на власт. Не зборам за него лично, но зборам како партија. Прва работа, втора работа, би замолил да не му поставувате такви прашања околу кривичниот закон. Стварно нема објаснение, нема начин како да се објасни, заради тоа што тоа беше фрапантно. Ние ако сакавме некаков европски закон да внесеме, во измените имаше опција да внесеме целосна регулатива на словенечки или на германски. Тие модели се разгледувале во Министерството за правда. Значи, ние да направиме копирање практично на кривичниот законник на Германија или на Словенија. Тие се разгледувани опции, но тоа не се направи, туку се таргетираше онаму каде што они имаа политички интерес. Зошто? Заради тоа што на овој начин им помогнаа само на политичари од двете страни, за кои што они мислеа дека треба да им помогнат, а на овој начин на кој што јас ви велам, веројатно ќе помогнефме и на граѓаните, немаше и ставиме политичарите на пиедестал. Втора работа, постои закон за потекло на имот. И тоа е управна постапка во Република Македонија. Создаваме пак фикции. И тука е конфискацијата внесена значи, како категорија. Управата за јавни приходи на било кој граѓанин во било кој момент може да му направи в управна постапка. Не треба судска постапка. И тоа е фикција која што го збореш. Не господинот Андри Петров, мислам дека премиерот тоа често го користи. Сега е олеснета. Со законот олеснета многу. Закон за потекло на имот има, постои. Да, има, закон за неплатени даноци постои. Значи управа за јавни приходи има управна постапка која што не е судска, која што е брза и едноставна. Доколку ви утврди дека вие имате имот кој што ги надминува драстично приходите кои што сте ги остварили легално во минатото, може да ви одземе 70% од тој имот. И тоа пак повторувам е, за оние што знаат, е управна постапка. Да. Така да, ама сега е дел од кривичен аргументацијата за ова мислам дека е невозможна да се даде и да се Димовски да се оправи. Сега 2-3 прашања и за вас. Едно одговори уште. Тоа ќе избори. ВМРО ДПМНЕ
најави лидерот Мицковски дека нема да коалицира под ниту еден услов со ДУИ. Останува албанскиот опозициски фронт. Таму имаме разидување во делот на нивната политика, бидејќи тие се за членство на Македонија во Европската Унија. Не дека ВМРО ДПМ не е, не е. Но тие барат брза трака за членување на Македонија. Колку сте подготвени да коалицирате со нив, да направите владина коалиција, евентуално по добивањето на избори? Љубиша, да почнем од почетокот на вашето прашање. Мислам дека на ВМРО ДПМ во следниот мандат наједноставно ќе му биде да се договори со ДУИ. Тогаш нема да бидат принципи во прашање, ќе биде во прашање толеранција на и амнестирање на криминал. Но не е нашата цел тоа и не е нашата желба тоа и ќе се спротивставиме на било какви тенденции. Во тој аспект пак ќе повторам, наједноставно на ВМРО ДПМ би му било со ДУИ да преговара за следна влада. Од друг аспект немаме ние, пак ќе кажам, немаме ние проблем никаков, напротив, ВМРО ДПМ е партијата во чиј мандат беше поднесена апликацијата за членство во Европската унија. ВМРО ДПМ е партијата во чиј мандат го добивме првиот позитивен извештај. ВМРО ДПМ е партијата во чиј мандат добивме визна либерализација од Европската унија. Ако ја гледате трак рекорд надвор од овие кампањи со мавтање на европски знамења, резултатите кои што ВМРО ДПМ како власт во времено ги направила на патот кон Европската унија се видливи и јасни како гаранција дека сме на таа патек, доколку некој има сомнеш. Од друг аспект, во односите со албанските политички партии ќе мора да се разбереме на едно човечко ниво. Значи, јас никогаш, и тоа мислам дека сум го разговарал со вас, никогаш не би дозволил да се отвори било каква дебата за албанскиот јазик во Македонија дека е различен од албанскиот јазик во Албанија. Или дека албанците во Македонија не смеат да го користат националното албанско знаме кое што они го чувствуваат за своје. Или дека Скендербек дали е србин или албанец. Никогаш не би сакал таква дебата и не би прифатил таква дебата. За жал со политиките кои што се случија, со малцинска поддршка од македонскиот народ, а со мнозинска поддршка од албанските политичари во Македонија, се отворија такви дебати за употреба на символи, за двојство на македонскиот идентитет под и над границата, за историските ликови, историските ликови како Гоце Делчев и како Свети Наум, Климент и така натак. Значи, ќе мора да се разбереме на тоа ниво со нашите сограѓани албанци или со нашите колеги политичари албанци дека поддршката на меѓусебните идентитети, на меѓусебните култури мора да биде двонасочна и да биде изразена, да не биде политичка платформа зад која што ќе ги криеме коцкарниците или тендерите во рек битол. Ќе мора да се разбереме и да си подадеме рака. Да, македонските политичари мораат да подадат рака како поддршка на културата на албанците во Македонија, поддршка на јазикот на албанците во Македонија, но ќе треба и повратен процес. Значи, ова станува збор за едно ниво на многу посериозен пристап кон политиката. Мислам дека тоа е одамна завршено време и дека сега е време на каде што луѓето ќе треба да ги донесеме во Европска унија што е можно побрзо, да не ни бегаат од државата, да може да работат во својата држава, не да бара бугарски пасош и 100.000 луѓе во Македонија од екзистенцијални причини. Тоа е предаство на државата, да не мислите дека луѓето треба да останат тука и да ви е се едно дека взимаат бугарски пасош за да отидат да работат надвор, водени од екзистенцијални мотиви. Во однос на подавањето рака, мислам дека никој никому не треба да му подава рака, дека тие работи ние сме ги расчистиле со формирањето на оваа наша заедничка држава многу одамна, дека се дојде до еден последен сериозен проблем што ги имаме, се дојде до рамковен договор кој успеа државата да ја извади од војна и да ја стабилизира и само треба да ги следиме тие постулати кои таму ни се дадени за да може државата да напредува и да оди напред. Во државата имаме многу луѓе кои се вредни и кои работат, имаме за жал луѓе и кои се криминални. И сите сили, дали се на власта, дали се на опозицијата, дали се на македонците, дали се на албанците, треба да бидат фрегнати како да се справиме со тоа зло. Ово е кажено, значи, но како ќе му го објасните? Тоа е начинот Европска унија. Беше реакција. Значи, јас одговорив многу јасно на многу јасно прашање. Немам дилема околу тоа дека приоритетите на следната влада
треба да бидат насочени на демографски прашања, односно на иселување, на дигитализација, на рационализација на управа, на намалување на трошоци, намалување на дефицити, намалување на задолжување на државата, ефикасни служби, здравство немаме, образование немаме, учебници. Значи, тоа се клучните проблеми. Прашањето беше такво, затоа дадов таков одговор. Не, јас можам само инаку, да се надоврзам на ова што кажува господинот Илија. Значи, беше прашањето на темата Европска унија визави политичките односи внатре во Македонија. За да направиме платформа која што ќе не обедини сите. Еве, се обиде се да само да направи платформа, ја направи тоа едностранно, не успеа да добие обштествена поддршка, пропаѓа таа платформа. Мораме да понудиме концепт кој што ќе ги задоволи интересите на обштеството и ќе однесе Македонија кон Европска унија. Сето тоа е во ред Димовски. На картија и во кампања се е дозволено и се може да се напише. Но колку тоа истото може да се примени? Прашање до двајцата. Што доколку она што ќе се вети во изборната кампања не се исполни? Дали тука совеста кај тој што го кажал тоа и што го напишал во програмата не успее да го реализира? Тоа е нешто што... Ке чекаме повторно 4 години за народот да го казни? Тоа е клучното прашање. Ако ми дозволите, тоа е нешто што не сме никој сериозен што се бави со политика да го направи. Ние, еве да речеме, сме ветиле во нашата програма, основни ни биле, не прашуваат зашто тоа го правите. Па ние основно што сме го ветиле дека државата ќе стане членка на НАТО и дека ќе ги отпочнеме преговорите со Европска унија. Тоа се двете работи кон кои ние се стремиме. Во тој дел пристапот е систематичен и одговорен. Во делот на некои работи ние можеме да зборуваме. Јас се сложувам дека во државата ни требаат повеќе добри доктори, дека во државата ни требаат повеќе полицајци, добри, дека во државата ни требаат повеќе учители. По глава на жител имаме најмногу полицајци во Европа, повеќе учители. Ни требаат најмногу полицајци, значи проблемот е на неефикасноста на полиција. Ни требаат институции кои имаат повеќе извршители. Ние, ја можам да зборам да речеме во здравството, докторите се скапат од работа, не може да ја завршат работа. Честопати се таргетирани на тотално непринципијален начин заради лоши примери некои во општеството кои постојат. Затоа треба лошите примери пак да се навратам да се санкционираат, а да се отвори простор за сите професионалци да си работат поштено, честно да си работат работата. Во делот на ветувањата, па ние имавме ветување еве на ВМРО ДПМН за градот Скопје. Штала е градот Скопје. Ги гледам вчера пред да почне самитот ставаат оние канделабри таму околу хотелот Александар Палас. Што вели народот, значи уочи Божик сега ако им текна со тие работи се бава. Ако дозволите, коалицијата која што ги гласа програмите и извештаите и буџетите во Советот на град Скопје е составена од СДСМ, ДУИ и Левица. Така да, адресата на таргетирање, да, сите програми на градоначалничката во Скопје и сите извештаи ги гласа СДСМ, ДУИ и Левица. Да бидеме објективни. ВМРО ДПМН каже што имаше да каже. А вие така утре можете и председател на државата да предложите да речете се оградуваме од него. Ако дозволите да одговорам јас на прашањето. Вие кажувате сега за Скопје, не е тоа честно. Скопје е ваш предлог, градоначалникот на Скопје. Вие зошто ги гласате програмите и буџетите на градот? Видете сега зашто? Тоа се тековни секој не е тековно. Тоа вие сте дале предлог што ќе се работи сега со градувате. Што ќе се работи? Утре ќе предложите премиер или председател на држава и ќе речете после 2 месеци извинете. Јас се извинувам, ако може да. Ајде. Па не е во ред, тезата не е во ред. Не, ма се не е во ред. Не е точно. Ама не сте вие рецензент на мојата теза, така? Не е точно, тезата не е точна. Не е теза. Факти се. Сите програми за работа на град Скопје. Чиј предлог е Данијел Артовска? Дозволете, господин Андреј, нешто сте многу нервозен, не ве познавав за ваков човек. Ваш ли е предлог? Данијел Артовска или е на СДС? Тоа одговорете. Ако е ваш предлог, кажете, ние кажете сме кога можам да одговорам. Ние сме одговорни и се срамиме. Тоа кажете го, па после кажувате за кажавме. Е, па добро. Кажавме. Но, прашањето е, кои се интересите на СДСМ? Што заедно со ДУИ и Левица и ги гласаат сите програми за работа и сите извештаи на градоначалничката. Тоа е клучното прашање во ситуација. Но да се врати. Клучните ветувања на СДСМ беа дека само името е проблем и ние со промена на името ќе влеземе во НАТО и во Европската унија. Тоа беше и референдумското прашање. Да ве подсетам. Беше ветувано бесплатно здравство. Беше ветувана правда за сите. Беше ветувана намалена администрација. Ред други. Ветивте намалено собрание на 90 луѓе.
Да не ве подсетувам на, на низа од такви ветувања. Да не ве подсетувам на такви ветувања. Што добивме за возврат? Ние од држава во која што имаше компјутер за секое дете, сега имаме држава во која што нема учебници за ниједно дете. Тоа е еден аспект. Друг аспект. Голем дел од тие компјутери воопшто и не профункционира во тој период. Врз база на што го тврдите тоа, господине Љубиш? Дел од нив врз база на што го тврдите тоа. Знам тогаш моите деца беа во училиште супер, и нема. Така е. Да. Супер. Сега нема ни училишта нема. Сега нема учебници. Да сега нема учебници, ако сакаме да релативизираме, ќе балансираме тогаш што ќе супер да речам. Абе види, треба тоа компјутерите тогаш има проблем со свичовите, ама сега учебниците се перфектни. Може новие тези. Како да кажам, технички учебници се посебно. Ма не постојат учебници. Љубише, ние имаме држава во која што нема учебници, ние имаме држава во здравствени институции, луѓе умираат заради лажење со терапија. Може... Зашто зборуваме? Која е таа мека дебата со, со бели на раквици која што е правилна? Ние имаме случаи со онкологија во која што не знаеме дали 10, 50 или 500 луѓе се угинати заради злоупотреба криминална на веледрогериите во Македонија и директорите назначени од СДСМ. Нас ни горат болници, нас ни горат автобуси без никој да одговара за тоа. За што зборуваме? Може ли да одговорам јас за сега? Прво, тоа е фикција прво, за која што зборувам. Прво, најсрамна работа е ова што се прави со онкологија, да се таргетираат серија на, на колеги кои работат стручно, одговорно и кои можам да кажам дека никој од нив никому ништо не направил лошо. Напротив, кој имал финансиски интерес, а вие тоа, знаете пошто тоа, сте во медицина. Тоа нека го раз, дека го расчистат институциите, тие да ги извадат. Тие нека ги, мораме да градиме институции. Кои институции? Тие се заеднички и ваши и мои институции. Значи тие треба добро да довршам се. Еве веслушав може да довршам се. Значи прво здравството е распаднато заради тоа што некој купуваше по 10 акцелератори, а немаше направено ни бункер само да застави пари во џеп. Само да застави пари во џеп, купуваше акцелератори за да земат профит. Еден апарат немате купено здравство на 7 години. Како не ви е срам тоа да го зборува? Ја, не, еден апарат во здравството до 7 години немате купено. Не е така, не е така, не е така. Повеќе болница ви изгоре, ќе зборувате за здравство. Не е така. Ја да сум на ваше место би потутил и би рекол дајте другата. Еве се, не му се допаѓа тоа што кажам на Илија па реагира. Зашто не ми се допаѓа? Докажавте ли криминал? 7 години сте власт. 7 години имате партиски обвинители, 7 години имате партиски судии. Дали докажавте криминал? Или го прикривавте криминалот може си или станавте составен дел од криминал. Може да си вергламе во место, не вергламе ама тоа, во место. Тоа ништо не значи. Ако, муавети, ако 10 пати криминалот пете, пред 15 години, ако докажете го, го докажавте ли? Го докажавте ли? Со која пресуда е докажа? Со која пресуда е докажа? 10 пати ако ја повторите невистината, не значи дека стане вистина. Дозволете само да кажам. Прво, како било? Прво, го растурија системот на здравство. Нашите коалициони партнери, јас ги почитувам, некој може да ги етикетира, меѓутоа тоа што доаѓаат од албанскиот блок не значи дека не мислев на тоа. Мислев на веледрогериите кои што се главни спонзори и кои што се клучен фактор на никој на угинувањето на луѓе во онкологија кои што го администрираат и го прикриваат. Ни една веледрогерија не е соседа. Сакам друго нешто да кажам онкологија работи што кажав. Спомна за образованието. Го струшија системот на образованието тотално. Значи направија систем на образование од кој почнаа да се срамат сите ние кои сме професори, да се срамиме од системот на образование, затоа што направија образование кое тотално го дерогираше стандардот и на универзитетски професори и на студенти. Оваа влада, колку и да имала негативности, да речеме кој некој сака да ја критикува, на студентите им воведе студентски оброк. Им даде работи привилегии за студирање кои многу предходно ги немаа. Заради тоа што сакаше... Например, да, например. Например, ги овозможи студирањето кое, кое беше, да кажам, ставено на, за, само за привилегирани, оваа влада го овозможи да биде как, за... Како тоа? Партиципацијата се укина во време на ВМР. Не зборам за партиципацијата. И па зашо? Не зборам, разбирам. Не зборам за партиципацијата. Сега ќе ви кажам. Е, вчера, еве да му кажам, ако не знам, предвидува средства за прв пат и за во овие кризни мерки и за средношколците. Значи, тоа е лошо или е добро? За студентите кога воведовме оброк, некои викаа тоа е невозможно да се воведе. Се воведе.
се прават серија на мерки со кои се олеснува животот на сите социјали. Помагаме на студенти. Па добро, ама вие ни 140 не им давате ни еден партиципација 2000 евра. Ни еден бурек да се купат, ни еден јогурт секој ден. Ние укинавме партиципација 2000 евра што се плаќаше во ваше време. Не, во дело, не сакам уште нешто да му кажам. Збореше за стандарди. Ја прашам како го направиле. Со факултетот што го учат и завршуваат паралелно учат и германски јазик или некој друг јазик. Тоа е главниот проблем. Заведнаш по дипломирањето да заминат надвор. Моите студенти, господин Дубиша, сакаат да одат надвор заради тоа што системот е срушен од луѓе што ако не име политиката немаат со што друго да се бават. Од тоа е срушен системот. Ние треба да отвориме квалитетните луѓе да останат дома, да ги земат, да ги водат институциите, да почнат нешто да работат. Ние ако создадеме вакво општество антагонистичко, кај што гледаме само кој ќе дојди да се дограбиме до вас, ние со тоа ништо нема направено. Димовски Петров, постои ли можност во политиката и кај вас политичарите, кои важите за искусни, умерени политичари, разбрани луѓе, да се направи нека национална стратегија, каде што ќе се обедините и двете политички партии, и сите политичари, ова да прекине. Да одговорам на прашањето. Студентите и оние што знаат да останат тука, да бидат добро платени, да има владење на правото. Може ли тоа да се вети на обичниот граѓанин кој во мај месец треба следната година треба да излезе и да гласа? Или само ќе се третира како гласачка машина? Да одговорам на прашањето. Апсолутно е на место прашањето, заради тоа што ние навистина влегоме. Ни се обраќате со умерени политичари на нас двајцата, овде присутни, а видете во каква жестока полемика флегов. Ако ние сме умерени, замислете какви се неумерените политичари. Јо, кажувам како само критик. Верувам дека и господин Петров ќе се согласи со тоа. Апсолутно сте во право, но ние треба да имаме еден наследен мајндсет, да не ме разберете погрешно, господин Петров. СДСМ кон ВМРО ДПМ е долги години наназад се однесува како вирус во системот. Како систем, може нема да се согласиме, но се обидувам да објаснам за да се најдем. За клучните прашања кои што се однесуваат на етнонационалните, културолошките, идентитетските одлики на македонскиот народ, СДСМ не најде за сходно да седне со ВМРО ДПМ и да разговара. И во врска со преспанскиот договор, и во врска со францускиот предлог. И ние на вистина се чувствуваме длабоко погодени. А бевте повикани и за францускиот предлог беа повикани. Од кога се подпиша преспанскиот договор бевме повикани и од кога се прифати француски предлог бевме повикани. Да бидеме на чист, е се. Тука ние само да не му упаѓам во збор, да бидеме. Ние се наоѓаме многу повредени. Во смисла на тоа дека не може без разлика моментална власт, која што дури е моментална власт и со помал број на претеници. Но окей, таков не е системот во ред. Не може како монопол да се наметнува во клучните движења и решенија за Република Македонија. Дали е потребно ние да имаме национална стратегија за образование? Апсолутно да. Многу е неприфатливо и многу е неразумно, лудо е. Кој министер ќе дојде да сменува наставни програми, да сменува учебници? И тоа да се прави тихо и надвор од јавност, а нас ни се случува тоа со години. Статистиката вели дека од сите министерства што се во државата, ресорот образование има досега сменето најголем број министри. Катастрофа. Без малку на секоја година и пол, и за жал сменува министри. Уште ова да го кажам ќе прекинам. А зборуваме за стратегија. Тие две министерства не е само образование. Образование и здравство се третираат последно во последниве неколку години како министерства за коалицирање. Многу е жално што СДСМ, посебно во ресорот образование, но и во ресорот здравство, пробава една што по еден министер и во здравство и во образование се откажа. Чувството е дека двете министерства, овие последни 4-5 години на СДСМ му се да задоволи коалицијски односи. Такво е чувството. Дали е точно или не е точно, ќе судат граѓаните. Од тој аспект, мислам дека следните избори нема да може да поминат без сериозен концепт за тие два сегменти од општеството.
Визави сите работи кои што ги збориме, иселување и така натаму. Прво, вие прашавте дали може да се дојде до договор, секогаш може да се дојде до договор и за клучните прашања мора да се воспостави консензус и во власта, и со опозицијата, бидејќи има работи кои што се поважни од власта, а тоа се, да речеме, иднината на земјата. Земјата треба да оди напред. За да земјата оди напред, мора да има консензус помеѓу власта и опозицијата за клучните работи. За клучните работи не разговараме, треба да се договориме, Европска унија мора да одиме, мора да ги исполниме обврските што сме ги земале, што не се наш, ние не сме ги измислиле другите со консензус за нас. И ние сега се пречкаме околу тоа за нешто што не може да го промениме за да спечелиме политички поени, јас со тоа не се сложувам. Инаку ја не мислам дека ВМРО-ДПМНЕ не треба да биде вклучен, независно дали е опозиција или е власт. Во сите разговори. Ние таму има исто така луѓе кои може да го кажат својот придонес, имаат искуство на водење на владата во одредени периоди, сите понешто направиле за земјата. Никогаш не сум тврдел дека само СДСМ направил нешто за земјата или само ДУИ, а дека не направил ВМРО. Меѓутоа мора се да, кога зборуваме отворено, значи кога треба одговорноста да се сподели. Не може некој да ја товари на свој грб. Имаше можност според моите информации и предлог да делегира ВМРО-ДПМНЕ човек во работната група која учествуваше во преговорите уште пред францускиот предлог, го одби тоа зашто тоа е непопуларно прашање, затоа што требаше одговорноста да падне на товар на СДСМ. Ја тоа политички можам да го разберам, ама не е фер. Не, не. Господине Петров, јас ќе потсетам дека пред да го прифатите францускиот предлог, на пресконференција на председател на ВМРО-ДПМНЕ понуди цел тим на луѓе искусни и во дипломатија и во билатерални односи со Бугарија, да не спомнувам имиња, не е во тој контекст, понуди цел тим да се вклучи. Одбивањето беше од страна на... Тоа е непосредно. Не. Ја зборам за 6 година... месеци предходно. Исто, пола година. Одбивањето беше од страна на власта. Колку имаше повици во минатите 2-3 години од страна председателот на ВМРО-ДПМНЕ за лидерска средба. Сите одбивања ги правеше премиерот. Арогантно и неприфатливо. Не, имало лидерска средба за не. Со прва точка да збориме за други теми и за многу други теми. Прва беше треба, инаку треба да разговара. Ние имавме базична, видете, имавме базична култура, ќе се потсети господинот Петров за тоа што заедно сме присуствувале многу пати. Дури пак малце цинично да не ја навредите, дури во време на режимот имаше редовни лидерски средби на кои што ја и господинот Петров сме присуствувале. Без разлика дали председател на СДСМ бил Цвенковски, Шекеринска еден период, Заев, Игор Ивановски еден период беше генерален секретар, вие бевте и така над. Редовни лидерски средби имаше на 6 месеци. Се разговараа теми и проблематики и од работата на Собранијето. Пред секој извештај на Европската унија, господине Љубиша, имаше лидерска средба на која што во последните 3-4 месеци заедно се обидувавме да донесеме регулатива која што ќе ни даде поен плюс во Европската унија. Ова, сето тоа прекина, беше како загревање за она што сето тоа прекина, ве молам да ја завршам мислат. Ајде. Сето тоа прекина со доаѓањето на новата така наречена демократска власт. Мораме да ги кажеме тие работи не за да ја критикуваме, за следната власт која ќе дојде. Да не ги превземе лошите навики од ова или од претходната власт, туку да ги пронајде добрите навики. Тоа ми беше поентата. А господа, согласно договорот што го има Заев и Ахмети, последните 100 дена од оваа влада треба да ги води технички проекти. ДУИ и тоа Албанец од ДУИ. СДСМ нема против, проблем има или против е ВМРО-ДПМНЕ. Дали би учествувале ВМРО-ДПМНЕ во влада што би ја предводил технички премиер Албанец? Видете, прво таа влада не би била техничка доколку нема опозиција во неја, би била политичка влада. Тоа да го расчистиме. Второ, ние немаме проблем да биде албанец премиер. Напротив, дури пред неколку години ВМРО-ДПМНЕ за една ваква ситуација предлагаше албанец, со име и со презиме, да не повторно да не злоупотребувам имиња, предлагаше албанец за да, под кампањата ПСИО. Не. Пред тоа имаше една ситуација која требаше да се реши ваков преоден период, ВМРО-ДПМНЕ каже име и презиме на албанец за кој што би било спремна да гласа за премиер. Да не злоупотребувам имиња повторно, значи немаме никаков проблем, но имаме проблем премиер да кандидира партијата за која што сите релевантни медиуми во Македонија, сите меѓународни медиуми во Македонија присутни. Не збориме за локални медиуми, збориме за меѓународни медиуми кои што се
гранки на амерички медиуми, на европски медиуми, на светски медиуми, вадат на дневна база огромни корупцијски афери. Техничката влада представува гарантор на демократско спроведување на избори. Тоа е причината зашто е поставена. Ако ставиме човек од корумпирана средина да биде гарантор за демократски избори, нема да биде. Добро, се нарушува причината причината зашто би имале техничка влада е некаква гаранција за демократичност на изборите. Ако поставиме премиер кој што потекнува некое јадро за кое што меѓународниве медиуми, не вие, меѓународниве медиуми ни велат дека е најкорумпирано. Во тој случај се губи смислата на техничката може, влада, на причините за техничката влада. Да, Петров се да само најави дека може би последните избори, доколку дојде на власт, ќе побара измени на ова законско решение и да не постои видите, прво, треба да сме свесни како е дојдено до тоа решение, е дојдено заради тоа што државата беше заробена во оној период, беше дефинирана како заробена држава и се смисли техничка влада за да може да се гарантира некаква поголема демократичност во изборен со пржинскиот договор. Мислам дека генерално перспективно за државата таа одлука треба да се укине, перспективно. Ама тоа не може да се направи на 3 месеци, 4 месеци пред избори и дека овие избори, она што е преземено како образ и она вразбазана што е и формата врз која е создадена, владата треба да проложи. Сега се смета дека нема ништо спорно во тоа да техничката влада сега биде формирана. Спрема тој договор кој е јавно објавен тогаш кога е направена владата, предлогот треба да го даде ДУИ. Ние не мислиме дека сите луѓе во ДУИ се корумпирани, напротив, има таму. Но мислите дека има корумпирани? Напротив, има чесни луѓе во таа партија, има луѓе кои се добро едуцирани, има луѓе кои се со сериозна референца да можат да одговорат на таа задача. Има неколку имиња, ама ја не сакам да ме цитирам сега со имиња. Народен правобранител Насер Зибери кој веднаш кажа дека не. Да, добро, правобранител, мислам не би било во ред. Професор Абдулменов Беџети, дали би имале нешто против вие како ВМРО допомене, доколку ДУИ за технички премиер го наименува Абдулменов. Не имаме проблем. Правото за спроведување на демократски избори во држава во која што замислете за прв пат имаме пресуда против новинари дека не смеат да бидат новинари. Околу демократичност и отвореност. И за прв пат имаме пресуда против пратеник за искажан збор на говорница во собрание. Околу со влада, како има врска со судскиот систем, се нели се одвоени. Немојте по список бирате суди. По партиски список од секретаријатот на СДСМ бирате суди. Треба да е така. Да бидеме начисто. Да бидеме начисто. Судите Тевтарчињата само дојдоа на Бихач. Судите се суди и треба државата да тргне раце од судството. Не, ве мола. Значи, прв пат во државата имаме пресуда дека новинар не смее да биде новинар и дека пратеник не смее да зборува во собрание. Тоа е врвно. Тоа но да не коментирам. Пак ќе ве вратам Љубиша. Не треба да сиграме со имиња и да измислуваме имиња. Причината зошто би имало техничка влада тогаш, еве прифаќам тоа што го кажа Андреј, но и сега беше да се гарантира на опозицијата, но во овој случај не само на ВМРО-ДПМН, имате и албанска опозиција која има дури и потешки услови од ВМРО-ДПМН во смисла на еднакви можности во визави контрола на институции, визави клиентелизам, визави заробени институции, да го имаме во предвид и тоа, така? Пошто не е само ВМРО-ДПМН опозиција. Е сега, ако причината е да овозможиме fair play, било тогаш се согласувам, но треба да биде и сега, тогаш треба да најдеме решение кое што базично ќе гарантира. Ако ние имаме дефинирано, пак ќе повторам, со доза на извинение спрема вас лично, ако имаме јасна слика создадена од меѓународните медиуми во Македонија, каде ни се случуваат најголемите проблеми во моментов, и околу злоупотреба, и околу притисоци врз судска власт, и околу злоупотреба на финансиски средства, околу злоупотреба на институции. И сега, не од тоа јадро, ако влечеме решение што треба да гарантира фер избори, нема да има фер избори. Добро, ви споменавме. Но, господа, помалку дали може би ново формираната албанска опозиција, предводена од Изет Меджити, било Касам и Африм Гаши, треба да учествува во идната техничка влада? Бидејќи, зборуваме и за опозиција. Па добро, како ВМРО-ДПМН, така и таа албанска опозиција. Таму се дадени условите во таков е законот каков што е.
Мислам дека законот треба да возможи фер услови за сите, вклучително за албанската опозиција. И добро е, всушност, во таа природна влада да учествуваат што е можно поголем број на, на партии, за да на некој начин биде гарант дека изборите ќе бидат фер и демократски, дека нема да има никаков проблем. Од наш аспект тоа не, ако тоа не е проблем. Ако дозволите, Любиша, ние имаме 10% од населението, кое што, за жал, никој не го третира, кои што се припатници на помалите етнички заедници, а ги нема во институциите. Ние имаме 1300 институции. Ако одиме по логиката на некаков балансер и репрезентативност, би требало околу 130 институции во државата да бидат раководени од припатници на помалите етнички заедници. Турци, власи, роми, бошњаци, срби. Наместо 130... Тука мала дигресија, потребен ли е толков државен катастрофа. И на катастрофа. Агенција, ви се јас спомнав еден пример пред некој ден. Нема да спомнам министерство, за да не бидам сватен дека сакам некого да го напаѓам. Во едно министерство, во последната година дена, се формирани 7 нови институции, со 7 нови директори. Нема да спомнам да не бидам сватен погрешно. Тоа е катастрофа. Тоа е башка муавет. Тоа е башка муавет. Не, од 1300, како да ви кажам, треба длабоко орање, повторно го потребам тој избор. Значи, треба партиципативност, тоа е одговорот. Треба партиципативност. Но не треба да ги сваќаме работите на биполарност македонци-албанци, визави вашето прашање. Треба да овозможиме, и се согласувам со господинот Петров и на ова прашање, дека треба да овозможиме партиципативност во таква влада на сите. Да, апсолутно. Немаме турчин, нити, немаме турчин министр, немаме ром воопшто во влада, ни заменик министр, немаме бошњак во влада. Господа, парламентарните избори, кажавме на почеток, може би СДСМ и размислува дека ќе оди со заеднички листи со ДУИ, но тоа останува да одлучи партијата. Председателските избори се доста интересни. Дали веќе се направени последните финиширања околу тоа кој од кандидатите во јавноста и тука во ова студио актуелниот се уште председател го прашав истото прашање, бидејќи се вртат неколку имиња од актуелниот министер за внатрешни Оливер Спасовски, поранешната вице-премиерка и министерка Радмила Шекеринска, тука и генералниот секретар на партијата Зечевиќ, како и актуелниот Стево Пендаровски. Како се размислува во партијата на овој ден? Па добро, се да само е голема партија и нормално е да има луѓе кои имаат амбиции да бидат кандидати за најважната функција по хиерархија. Зборувам, не зборувам најтешката, заради тоа што премиерската функција е потешка од председателската функција, има повеќе оперативни, секојдневни надлежности. Меѓутоа, репрезентативно и спрема уставот, функцијата председател е најважната функција во државата. Сите луѓе имаат легитимно право да бидат, легитимно право има председател да сака да биде оној што веќе еден мандат председател, господинот Пендаровски, а како ќе одлучат на крај партиските органи, тоа ќе следи во процедура во партијата која кај нас е јасно пропишана. Таа оди низ општинските организации на СДСМ и тие го утврдуваат на крај ги утврдуваат кандидатите кои ги доставуваат до централните партиски органи кои одлучуваат околу тоа кој ќе биде председателски кандидат. Како ВМРО да помине, Па не, конкурс нема, меѓутоа има она што е широка инклузивност, да секој практично може да биде и само кандидиран. Може да се само кандидирате, да ако мислите дека сте доволно добар кандидат, па мислите дека ќе ве прифати партијата, но ние ќе одлучиме врз база на досега сработеното, ќе одлучиме и врз база на анкети и председателски кандидат на СДСМ ќе биде оној што има најголеми можности да биде председател на државата. А Димовски, во ВМРО ДПМН веќе се прават анкети. Онуку колку што имам дознато во јавноста, неколку имиња, ќе споменам неколку, како што споменав и за политичкиот табор. Професорката Гордана Селјановска-Давкова, која на минатиот круг тесно водеше, тесно битка имаше со актуелниот сега Пендаровски. Тука е професорот од Правниот факултет Спасеновски, они имиња што се спомнати. Се споменуваше името на актуелниот председател на МАНУ, но и на поранешниот ректор на универзитетот Кирил Методијан Куловски.
Како ви изгледаат вас работите? Кога би можеле да очекуваме ВМРО-ДПМНЕ да истече со својот кандидат? ВМРО-ДПМНЕ е голема партија со силен интелектуален потенцијал и имињата кои што ги спомнавте се сите, да речем, интелектуална елита на нашето општество, на нашата држава, така да, без разлика кои да биде изборот и на оние кои што не ги спомнавте, а беа многу повеќе, и се многу повеќе, околу 20-тина луѓе се во 22-ца, да, во сите тие анализи, но профилот е тој, профилот е тој. Сите се звучни, познати, интелектуални, докажани во својата кариера луѓе и така натаму. Се прават анализите, но кај нас во ВМРО-ДПМНЕ има една постапка која што се одвојува од другите партии. Во ВМРО-ДПМНЕ се свикува посебно тело, кое што само за председателски избори се свикува, е многу пошироко од било кој партиски орган на партијата, се вика конвенција, и со тајно гласање со презентирани програми конвенцијата ги бира. Во таа конвенција се членови членовите на партиските органи, но и многу поголем број на делегати од општинските комитети на ВМРО-ДПМНЕ. Така да, постапката е демократска. Слична е кај нас постапката. И не беше член на ВМРО-ДПМНЕ. Да, не. Вие само ја поддржавте нејзината кандидатура. Да, немало ограничение. Исто тој за поранешниот така и председателот, и председателот Иванов, практично кандидатурата на председателот Иванов до ВМРО-ДПМНЕ е ја поднесува околу 200 интелектуалци, ако се сеќавате, владици од МПЦ, професори од универзитети, ректорите на универзитетите тогаш. Да, така да, пристапот на ВМРО-ДПМНЕ, значи, и тој она што сакав дека може би нема може опција, да биде нема уставна опција за тоа, нема уставна опција за тоа, заради тоа што е ограничувачки факторот на два мандати кај нас за председател на држава, но она што не прави различни на нас во целата постапка е тоа што искористувањето на потенцијалот во СДСМ е повеќе од внатрешниот контекст на СДСМ. Не е внатрешен контекст. Е носител на листа ви беше. Не, меѓутоа не е Стево Пендаровски. Носител на листа ви беше. Андреј, да докажа мислата. Не, ки имаме време. ВМРО-ДПМНЕ очигледно, според имињата кои што ги кажавте и оние кои што не ги кажавте, е малце поширок во смисла на обсек, на интелектуалниот потенцијал кој што го има реално државата, па, со поддржувачи на ВМРО-ДПМНЕ присутни, помагале во одредени политики, во одредени реформи, но не мора да е од костурот на не мора да е фактор кој што има некаква партиска или имал некаква партиска функција. И тука мислам дека широчината на ВМРО-ДПМНЕ досега било докажано и мислам дека ќе биде една од компаративните предности, иако според сите анализи и сите анкети мислам дека ВМРО-ДПМНЕ има одговорност повеќе заради тоа што тој кандидат кој што ќе биде предложен од ВМРО-ДПМНЕ и ќе биде председател на тоа на е ваша желба. Значи јас мислам дека секоја партија има право да се надева во добар исход, да мислат дека ќе успеат, како што мислеле и на претходните избори парламентарни, како што мислеле и на претходните избори председателски, да се повикуваат и на анкети и на сите тие работи. Ќе видиме како тоа ќе биде. Она што можам да го гарантирам дека во СДСМ процесот ќе биде инклузивен, дека ќе има демократска атмосфера и дека ние имаме покажано со примери дека сме имале последниот сегашниот председател на државата е човек кој никогаш не припаѓал на некакво тесно партиско јадро на СДСМ. Да, господа, важите за добри аналитичари. И нова е оформираната албанска опозиција најави дека ќе има свој кандидат за председател. Дури и Левица најави дека ќе има свој кандидат. Колку ова, па има и други независни кандидати, кои, еве и професорот Веломарковски, кој најави, но треба процес на собирање. Дури се споменува и името и во ова студио, и, ајде да кажеме, потврди актуелниот градоначалник на Карпо Стефче Јакимовски. И партијата новоформирана на Максим Димитриевски дека ќе имаат свој кандидат. Колку сето ова може од двата најмоќни политички табори во државава, така да ги кажеме, нивниот кандидат да измисли? Па видете се, бидејќи тоа без поддршка на албанскиот гласачки електорат, тешко дека може да се добие битка. Ние имавме
кандидат кој беше всушност еден кандидат позади кој заеднички застанавме. За нас не е битно дали некој е македонец, албанец, бошњак, србин, ром или било што. Ние сакаме да градиме мултиетничко општество и да градиме држава во која сите луѓе се еднакви. Заради тоа и идејата да настапиме во една проевропска широка коалиција е да се избришат границите на тоа кој што е, туку да видиме кој каков е, кој колку е капацитетен како човек. Мислам дека овие сите што ги спомнавте имаат легитимно право да се кандидираат, нека пробаат, тоа е демократски, секој човек што сака нека проба, нека види на пазарот политички колку тежи, дали ќе се одразат, сигурно ќе се одрази и на едната и на другата страна, бидејќи гласачкото тело е тоа, ние не располагаме со некоја друга гласачка целина, но всушност сепак тоа ќе бидат делови кои ќе земат значење, но сепак малбројни на гласови за да влезат во вторија. Може да предупредам на еден формален аспект на постапката на кандидирање на кандидатите за председател. Има два начини според Уставот на Република Македонија. Тоа е 30 пратеници или 10.000 подписи на граѓани. Во моментот две политички партии кои што имаат капацитет со пратеници да предложат кандидат за председател се ВМРО-ДПМНЕ и СДС. Другите партии го немаат тој капацитет од 30 пратеници. Значи дека ќе треба да соберат 10.000 подписи. Е сега оставам на слобода на толкување на вас како новинар, но и на целокупната јавност што не гледа, колку од партиите имаат реален капацитет да соберат 10.000 подписи без некоја од двете големи партии да им помогне. Бројот ќе се ограничи на максимум уште една, две, три, кои што според нашата common sense проценка имаат капацитет 10.000 луѓе да ги однесат од дома во Министерство за правда во локалните подрачни единици да се подпишат. Тоа е тежок услов. Прашање дали треба да биде толку тежок, мислам дека но е реален. Пререгулозен е тој услов за мала земја како Македонија. Така, се согласувам, посебно со намалување на бројот на население. Ке треба да се размислува околу таа работа, но тоа е уставна категорија. Тоа не е со закон регулирано, туку е со устав. Значи, прашањето е дали може би ке ни се случи поддршка на некоја од двете големи партии, на трети, четврти, пети кандидати со логистика, со подписи, за да се нарушат математиките на другата страна. Тоа е, може би, најинтересното вака за проценка и за, анализа. Заради тоа што неколку од тие партии или имиња кои што ги спомнаште, со исклучок на една или може би две, навистина немаат капацитет да обезбедат 10.000 подписи. И треба да еве, како јавност, вие пред се, да бидете со отворени очи, да видите дали тука некоја од големите партии се обидува на легитимен, но не на легален, но... Мислам 40% во вториот круг. Мислам дека ќе има. Затоа е спојувањето со парламентот. Така е спојувањето. Па тоа е логично. Затоа и еднаш предходно имавме спојување со локални избори, ако се сеќавате 2013 или 2014. Кај граѓаните некако на ниско ниво. Знаете... Но и воопшто да, за генерално од изборен циклус до изборен се намалува излезноста. Ние тука имаме една злоупотреба. Што е доволен показател за работата имавме, на политичар. Така е, но имавме и една злоупотреба во минатото кога се обидувавме да ги мешаме списокот на гласачи со жителите на државата. Списокот на гласачи се прави според Министерство за внатрешни работи, она список на државјани. И тој список е списокот на државјани 2,5 милиони во моментот во Република Македонија. Да, сега е милион и 800 милиони, и нешто и еден. Не. Од 2,5 милиони државјани има Република Македонија. Од тие 2,5 милиони државјани... Некои не живеат тука. Право на глас имаат 1.800.000 полнолетни граѓани. Не разбирате, таа е разлика. Да. А сега ние во еден период, ајде да не се враќаме толку назад, во еден сега период се обидовме да направиме корелација на жители со граѓани. А тоа не може да се компарира. И затоа во моментов ние имаме 1.800.000 жители и 1.800.000 гласачи. Ние по теорија на непришуство и на иселување кое што го гледаме и е присутно, ние по таа теорија ќе имаме излезеност помала од 60% во секој случај. Господа, дали кога сме веќе кај председателските избори, има можност и што мислите вие, председателот, да го бираат народните избраници во парламент? Видете, тоа е, со овие ингеренции кои ги има председателот, мислам дека е добро да остане да го бираат граѓаните, секогаш е по демокрација да го бираат граѓаните. Нашиот председател, ние имаме сепак држава со
со поделени надлежности помеѓу владата и претседателот. Претседателот нема и така мали надлежности, не е само репрезентативна функција како во некои земји, заради тоа што не знам именува начелник на генералштаб, губернер, да, губернер на Народна банка. Значи има широк дијапазон во судските тела, во дипломатијата, во ги испраќа амбасадорите, ги потпишува, но има и право на суспензивно вето. Има право на вето кое може да блокира одредено законско решение. Значи сето тоа покажува дека преддимензиониран е системот така како што треба. Она што јас мислам, тоа е мое мислење, не мора да значи ништо, пошто е мое. Може не е некој партиски став или некој не сум некој врвен експерт од таа област, дека тој прак од 40% во вториот круг спрема мене е превисок за да можеме да сметаме дека секогаш тој прак ќе биде достигнуван. Сега да речеме ќе се случи, ако се случи да бидат вториот круг на претседателски со парламентарни, ама тоа не значи дека секогаш тоа ќе биде случај. Интересот за гласање генерално и секаде во светот опаѓа, немате вие некој силен потенцијал за гласање дури и во многу развиени демократии, и ние треба да размислиме како тоа евентуално би го спрема мене модифицирале. Дали ќе го земеме цензусот кој постои за некои други работи како што се локални избори и така натаму, не знам, ама треба да се размисли. Две работи различни сакам да истакнам. Прво, мислам дека ние треба да размислуваме за обратен процес, за вклучување на граѓаните во повеќе клучни работи. Например, имаме многу обштествени теми за кои што не е битна партиската припадност во однос на новите политики во Европската унија, еколошките прашања, социјалните прашања, посебните групи на граѓани и така натака. Па тука и уставната казна е жалба. Во кој што може да се случи, јас и господинот Петров да имаме став ако сме од различни партии, а 20 други членови од ВМРО и од СДС исто да имаат спротивен од наши. Ние треба да размислуваме граѓаните повеќе да ги вклучиме во политичките процеси, дали тоа ќе биде на некои локални референдуми, дали тоа ќе биде за такви прашања, ако сакате и на национални референдуми кои што имаат развиените држави за обштествени теми, за клучни обштествени теми, за права на граѓаните и така натака. Председателската функција е некакво од политичките партии зависи кој ќе го предложи тоа прашање, ќе повика на Во ред, ама тоа е легитимно. Тоа е легитимно на крај на криштата дај да ги вклучиме граѓаните во одлучувањето, да не го држиме тоа елитистички за политичката за политичкиот сегмент од општеството. Тоа е прва работа. Втора работа, функцијата на председателот е обединителна. Така? Владата не е обединителна. Во современијето имаме поларизација. Председателот треба да не обединува за сите. И една работа која што треба да се истакне, господинот Стево Пендаровски е првиот председател кој што е прифатен и признат од опозицијата. Тоа во мора да помане достоинствено, иако имаше огромни забелешки за изборниот процес во кој што беше избран, или оние гласање на 3 секунди во Студеничен и така натака, беше прифатен. И тоа е голем гест кој што треба да се почитува и да се практикува во иднина. И трета работа, собранието има кон себе многу поголеми приоритети. Собранието во овие 20-тина години, ке ги ставам на куп, ја изгуби постепено својата надзорна улога и контролна улога врз извршната власт. Мислам дека на собранието треба му оставиме да се занимава со тоа во следниот период, на тоа да се сконцентри. И сосема на крај, бевте пратеници на самиот почеток, кажав, дали може би Андреј Петров и Илија Димовски ќе ги видиме на листите со претеници овој изборен циклус? Јас со тоа сум завршил со, да кажам, со претеничките мандати и тоа е нешто што го оставам, да речам, во минатото како некој искуство. Можам само новите што ќе бидат, да им дадам некој искуство, ако ме прашаат, да кажам што мислам дека е добро, што не е добро, ако не ме прашаат, не повторно добро. Не би сакале да бидете на листа не, и повторно. Не, јас тоа сум го завршил затоа што... Може би еден од редките претеници со најдлог стаж претенички. Да, видете, јас и вака... Изненадување беше што не бевте на овој список. Не, да ви кажам искрено и добро е човек да излезе малце од таа работа, заради тоа што... Не само за да ја види реалноста, знаете, и малце некогаш треба човек и да се одмори и да ги погледне работите од по друга дистанца, да има можност да излезе од таа рововска битка која што е секојдневно во собранието и концептуално да ги свати разликите на начин не да создава поделба, туку да наоѓа заеднички решенија. Од тој аспект јас
се чувствувам искажен и во ваква ситуација во која што немам партиска функција, немам државна функција, сум вклучен во целата работа на партијата, со советите и искуството кое што го имам и не е прашање кое што воопшто ме оптерету. Но, секако, имате размислувано дали би сакале или не да бидете на листа. Више, мислам дека сепак доволно долг период сум бил во собранија, за да не ми е тоа така голем предизвик за војдне. Илија Димовски и Андреј Петров беа гости вечерва во Клик Плюс. Господа, ви благодарам за учеството. Посакувам се најубаво. Вам почитувани, ви благодарам за вниманието. Останете во добро здравје и довидување.